Компанијата One Македонија телекомуникации во собственост на унгарската фирма 4G ќе биде новиот трет мрежен мобилен оператор. Таа е единствената компанија која достави понуда на тендерот на Агенцијата за електронски комуникации. Комисијата констатирала дека понудувачот доставил комплетна документација. Оттаму велат дека постапката ќе продолжи согласно законските прописи, односно следи евалуација на документација, пошто ќе се изготви извештај. Временска пречка ќе бидат локалните избори, па конечна одлука ќе се донесе по нивното завршување. Бидејќи има само еден понудувач, нема да се оди со чекор од јавно надавање. Туку би требало да заврши процесот и доколку е се во ред, би требало да се донесе позитивна одлука за влез на пазарот. Вице-премиерот Александар Николовски е задоволен од тоа како течеше овој процес. Очекува до крајот на следната 2026 година новиот оператор да почне со работа. Зборував дека на македонскиот пазар има дуопол помеѓу двата постојни оператори, помеѓу Телеком и А1, и тоа е факт, кој ќе видите поделба на пазар 51-49, мислам дека се е јасно. Во однос на квалитетот и на цените, мислам дека граѓаните доволно кажуваат, така што конкуренцијата е здрава и конкуренцијата е добра. Кажаа од АЕК дека имаат одредени ограничувања поврзани со изборите, но изборите ќе завршат за 2 месеци и процедурата ќе се продолжи. Согласно тендерските правила кои што ги читав, веќе на крајот на следната година треба да работи операторот, што значи дека му се дава 1 година нормално да се опреми, да инсталира опрема, базни станици и така натака, и веќе од крајот на следната година ќе можеме да имаме мобилни телефони и со трет оператор во држава. Николовски истакна дека во повеќе наврати изразил негодување од слабата конкуренција на пазарот на мобилна телефонија. Двата играчи на пазарот, Телеком и А1 Македонија, веќе некое време целосно го контролираат пазарот. Тој смета дека влезот на нова компанија ќе ја зголеми конкуренцијата, ќе ги подобри услугите и ќе ги намали цените. Јас во една прилика кажав, еве ќе повторам, дека дали ќе влезе или нема да влезе трет мобилен оператор во држава, еве влегува. Зависи само од постојните два оператори. За жал во овие година и ништо не направија, нити да ги подобрат услугите, нити да ги намалат цените, и затоа има простор за трет оператор. АЕК може да издаде лиценца на 8 и на 12 години. Почетните цени на лиценците се движат минимум од над 2 милиони до над 4 милиони евра. И покрај тоа што само One Македонија телекомуникации на 4G официјално достави понуда, заинтересирани за влез на пазарот беа и ENPPF Телеком Груп групација, која е активна во Бугарија, Словачка, Унгарија и Србија, и третиот Bitstream Mobile, македонска фирма за телекомуникации и интернет услуги, која според информациите во моментов нема ниту еден вработен, ниту било какви приходи. Тие се откажаа од натамошната трка. Инаку во моментов Македонија и Косово имаат најскапи мобилни услуги на Балканот. Согласно најновиот квартален извештај на АЕК, најголем удел имаат двата мрежни оператори. А1 Македонија со 47,69% и Македонски Телеком со 46,66%. Удел од 3,38% има МТЕЛ, пошто следуваат другите виртуелни мобилни оператори.